и заедно со педагошка служба, како одговорен дел во Министерството за образование и наука, е подготвен начинот, правилникот за повик за учебник за странски јазици. И за брзо време ќе се објави тој повик и очекувам наредна учебна година да се реши конечно и проблемот со учебници на странски јазици, односно за англиски јазик. Во измените на новиот закон за што ќе биде за учебници за основно и средно образование, сите проблеми кои што ги видовме во овој процес на подготовка на учебници, ќе бидат вклучени тие проблеми во новиот закон. Но исто така, ние повикавме и секој што може да даде придонес во тој нов закон, ќе биде отворен за сите овој процес и за странски јазици ќе видиме да имаме подобра, поефикасна, поевтина и поквалитетна постапка во изборот на учебници за странски јазици. Ќе се земат подобрите примери од сите земји во регионот што имаат и пошироко во новиот закон за учебници во основно и средно образование.